Добра вечер на сите во оваа прекрасна пролетна вечер. На почетокот би сакал со вас да споделам некои мои видувања за универзитетот. Универзитетот има историска задача да биде извор на осмислено живење, односно да биде заедница на оние кои се свесни за тоа дека благосостојбата на една земја не зависи толку од големината на незините вкупни приходи или така наречениот BDP, ниту од убавината на разните градби, колку од бројот на образовани млади луѓе, од нивното знаење, карактерот кој тие во себе и со себе го носат, односно од интелектуалниот потенцијал. Нашата грижа треба да биде професионалната кариера на секој наш студент, а посебно на оние кои допрва треба да ја започнат таа кариера, односно допрва треба да бидат студенти. Ние како универзитетска заедница, односно академија, повикани сме да реализираме такви програми и проекти со кои младите ќе ја запознаат убавината на животот, преку осознавањето на вистината и добрината, односно човечката страна на животот и светот. Или поинаку, кажано, повикани сме, повеќе од многу други, живеејќи и работејќи, да оставаме траг на вистината, вистина без која нема добрина, како ни добрина без вистина. Универзитетот треба да го развива логичкото мислење кај студентите, но истовремено мора многу понагласено да ја развива креативноста и имагинацијата на студентите. Логиката може да не одведе од земјата до месечината, а имагинацијата ќе не одведе од другите светови и другите цивилизации и култури надвор од универзумот. Образованието има единствена и клучна улога во решавањето на предизвиците со кои се соочуваме. Разликата во интересите во однос на општо добро и личните интереси се исклучително, односно недозволиво големи. Универзитетите се буквално неми за она што му го должат на општеството и главно ги насочуваат студентите да бидат концентрирани само на голите собствени интереси. Постои многу голема празнина меѓу образованието кое му дава многу можности на поединецот во однос на тоа да учиме и да ја изградиме нашата одговорност кон пошироката заедница. Јас мислам дека е потребно универзитетите и сите школи на сите нивоа во образованието да ги учат студентите и учениците на јавно делување за можностите и обврските на секој граѓанин. Потребни се повеќе енергични говорници во јавната арена и млади луѓе кои имаат сила да донесат одлуки, а потоа да ги спроведат на дело. Го заборавивме образовниот систем кој треба да научи како етички, ефикасно и интелигентно во општеството да се ангажираме. Ова не е прашање на сентименталност и ентузијазам, туку се работи за тоа како навистина да се носиме со предизвиците, што од друга страна подразбира да ги развиеме сите способности кои ги имаме како човечки существа до максимум како што се способност за размислување, согледување и слушање, а не само слепо и покорно да следиме што ни се кажува и да не учествуваме во случувањето околу нас. Универзитетот мора да ги едуцира студентите како да се снајдат во светот кој постојано се менува и кој не е предодреден за вас и уреден по ваша мерка, свет во кој мора да работите и да соработувате со многу луѓе, не само затоа што ви е потребна нивната помош, туку затоа што и тие за вас треба да со вас треба да ја споделуваат истата визија дека она што го работите има смисла. Тоа е тоа што го загубивме некаде, но благодарејќи на образованието тоа можеме да го вратиме. Во традиционалното универзитет и традиционалната настава, професорите го организираат и смислуваат часот пред да го започнат предавањето. Меѓутоа, светот не е нешто што може секогаш однапред да се организира. Треба да го пуштиме светот да влезе во нашите предавални. Мораме да прифатиме дека тоа е свет во кој никој не ги знае одговорите на многу прашања. Универзитетот мора да профункционира на основите на педагогијата на откривањето, а не на основата на педагогијата на потрошувачкото општество. Мора да го откриеме она што не го знаете. Единствената разлика помеѓу факултетот и студентите е таа дека факултетот знае како да се биде студент. Ние не сме единствените кои ги знаеме одговорите, ама се единствени кои знаеме како да ги осознаеме. Почитувани професори, почитувани гости, почитуван префректор на УГД Штип, професоре Митрев, почитувани ректори, почитувани проректори на Универзитетот од Република Македонија, почитувани декани, почитуван владика на Брегалништа епархија господин Иларион, почитуван градоначалник на општина Штип, почитувани студенти, почитувани присутни. Добро дојдовте на свечената академија по повод 27 март, денот на основањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Добро дојдовте на јубилејот 10 години Универзитет во Штип. Почитувани, може би треба во оваа прилика да зборувам за историскиот развој на универзитетот. Во изминатите 10 години од неговото постоење, за неговите успеси,
постигнување и промашување за неговиот подем и за неговото место во рамките на Универзитетите во Република Македонија и пошироко. Но што и да кажам во овој момент, едно е сигурно дека нема да биде се кажано и нема секој поединочно да биде доволно вреднуван за енергијата која вложил во развојот на овој универзитет. Затоа јас ќе кажам само едно. Генерацијата која го изнесе товарот на основањето на универзитетот Гоце Делчев во Штип ја одигра својата историска улога и слободно можам да кажам дека остави длабоки траги во развојот на високото образование во Република Македонија и затоа во оваа прилика изразувам голема благодарност на сите оние кои беа дел од овие 10 години на развојот на универзитетот. Почитувани, јас во оваа прилика ќе зборувам за универзитетот како реална цивилизацијска придобивка и како авангарда на секој општество, како општествен коректив и како креатор на идејата за изградба на општество по мерка на граѓаните. Позицијата на универзитетот е да биде глобален форум за интелектуално ангажирање преку проактивна комуникација на идеи, генерирани на универзитетот и отвореност како нови идеи, генерирани на било кое друго место. Голем универзитет не само што го пренесува образованието создадено во неговата заедница, туку е исто така отворен кон идеите генерирани на било кое друго место. Тој ја задржува слободата на поединецот и на истражувачките групи да изберат што ќе истражуваат, но и јасно става до знаење каде и како да се прилагодат кон истражувачките политики на универзитетот. Универзитетот треба да го сочинуваат млади луѓе кои се способни да ги решаваат тешките прашања и да се впуштат во борба со проблемите. Знаењето кое се стекне на универзитетите не треба да биде само теоретско. Праксата мора да заземе многу поголем дел од наставата. Мораме да го промениме концептот на образовната политика. Мора да се влезе во радикална промена на системот на образованието. Мора да се воспостави систем на образование кој формира одговорни граѓани со силно изразена граѓанска должност. Почитувани, истражувањата на универзитетот не се возможни без индивидуалната одважност, самодоверба и самокритичност. Креативноста е индивидуална особина. Меѓутоа денес незиното остварување не е возможно без творечка и стимулирачка средина во која индивидуалноста се надополнува и секој извршува својата задача по дадени правила, поминувајќи притоа низ проверки, вклучувајќи и оние елиминаторните. Заедницата и поединците цело време се свесни за тоа дека стремежите и напорите насочени кон успехот можат да завршат и неуспешно. Нема гаранција за успешност и нема надворешни судии кои за неа ќе просудат, со исклучок на оние кои се во истата област и припаѓаат на пошироката национална или меѓународна истражувачка заедница. Заедница во која по природата на предизвиците кои се поставуваат пред нас, мораме да одиме до крајните граници на своите способности и истовремено да ја покажеме својата несебичност кон другите, проверувајќи ги притоа и другите, а и самите себе. Оваа заедница кој многу бара, бидејќи во неа не ги потврдуваме само своите творечки способности, туку и своите човечки особини. Се потврдуваме и како личност, и како колектив. Сречни и успешни се само оние вакви заедници кои ги краси потикнувачко надпреверување, взаемна доверба, приврзаност кон институцијата, заедница во која нема исклучивост без самопреиспитување, судири подгрејани од себичноста или од личните и парцијалните интереси, ставени преку заедничките интереси и универзалните критериуми за академски интегритет и самокритичност. Заедништвото на луѓето било и ќе остане темел на секој цивилизацијски напредок, па така и на блескавиот развој на науката и образованието од самите негови почетоци, од Платоновата академија пред 2400 години, па се до денес. Академското заедништво се темели пред се на принципите на меритократијата, секое управување и администрирање, и ако се има впечаток дека е необходно, би требало да биде само во онаа мерка која помага во исполнувањето на меритократичноста. Таа сама по себе има дополнителна димензија и во никој случај не е комбинација на демократија и автократија. Во овој едноставен заклучок се осликува сложеноста на односите на академијата од една страна и властите и законодавството од друга страна, и тоа од раните средновековни универзитети па се до денешно глобално време. На монарсите во раните автократии, универзитетите и научниците не им биле посебно потребни, но им биле драги, бидејќи им ја надополнувале моќта и мудроста на дворскиот живот, со разновидни изуми или со денешен речник нови технологии.
но и со астролошки предвидувања и со камените на мудроста, а со тоа зголемувајќи ја вербата во посокуваната иднина. Со развојот на демократијата во новиот век, универзитетите и научниците и на државните авторитети им станале драги, ама се повеќе и потребни, водејќи се од предпоставката дека образованието, науката и уметноста се сметаат за сршта на националниот идентитет, со кој и нацијата во настанување се квалификува за рамноправна членка во светското семејство на народите. Покасно во тоталитарните општества, во кои универзитетските професори и научници со својата вродена склонност кон слободно и критичко размислување се помалку им биле драги на властите, но истовремено се повеќе им биле потребни како инженери, па макар и со поделените видувања во напредувањето на општеството кон крајната идолошка одредница за рај на земјата. Не сте ни драги, ама сте ни потребни, биле зборовите кога челните авторитети на обшеството били испрачени до раководството на универзитетите. Со воспоставувањето на демократските институции на независната држава се веруваше дека со демократизацијата и воспоставувањето на националниот суверенитет, че имаме посакуван однос помеѓу демократските институции на државата и меритократската академска заедница. Ако не со љубов, тогаш со доверба кон идејата, дека образованието и истражувачката работа треба да бидат генератор на развојот на општеството и стопанската благосостојба. Меѓутоа, правилото дека тргалото на историјата не се враќа наназад беше посилно од нашите очекувања. Наместо во Аркадија на складните односи на академија и државата, денеска сме во диаметрално спротивно време. Денеска државата многу често сигнализира, а медиумите за јакното тоа го пренесуваат, дека академијата е премногу индиферентна и дека академијата не генерира истражувачки резултати кои можат да го забрзаат развојот на општеството. Значи, наместо доверба, доминира недоверба. Началото на недоверба, како и началото на ирационалната доверба, лесно доведуваат до искривена перцепција, така што се повеќе државата не смета за неуспешни, отколку за успешни, некорисни и неспособни, се до таму да се идентифицираме како едни од препознатливите причини за обществените и стопанските проблеми. Почитувани, сакав со вас да го споделам моето ведување за истражувањето и високото образование во Република Македонија и не само кај нас. Работите со тркалото на историјата не стојат најдобро. Меѓутоа, тркалото на историјата не само што не се враќа, туку тоа и не запира. Се поставува прашањето, може ли тоа да се придвижи на поинаков начин? Кој и како ќе го придвижи? Сите сме соочени со тие прашања. Сите на универзитетите треба да бидеме соочени со тие прашања. Ние би требало да го имаме невредното богатство кое му е дадено на човекот, а тоа е знаењето и времето во кое имате слобода да ја формирате иднината. Каква ќе биде таа, јас не знам, само би сакал сите членови на академската заедница да ги замолам да ја преземат одговорност на врската да влијат на неа. Сега е времето во кое треба да се восстанови нова историја на битно поинакви односи на академијата и државата, односи восстановени во принципите на креативноста и јавноста. За крај само ќе цитирам стихови на еден поет. Човеку, гледај да не одиш мал под звездите. Пушти преку тебе сиот да помине благата светлост на звездите. За ништо да не жалиш, кога со последниот поглед ќе се разделиш од звездите. На својот крај, наместо во прав, сиот премини во звездите. Да живее Универзитетот Гоце Делчев во Штип, да живее нашата алма матер.